con vaca del boh, va video che igram è Minecraft Pocket Edition. Se na de onde ka ki vise do pane. Не знам што да играме. Планирам да ви покажам еден град кој јако прае. Се надевам дека ќе се попрат. Лично јас сам го прае. На креати. Добро. Сигурно нема да е на сурвајв. А уж забор да кажам, беше во тек школото. Так, да направи. Значи, поправка така. Да е по-добро. Имам писта недоградена. Значи двака, јас планирав мапава да ја објавам, сам да ја заиграем онлайн. И би требало некто овдека да спам. Демек, знаете како овдека авионска настрек. И овде ви пиши демек Counter City. Игра. Кори има еден авион, кој лета. Това е аеродромот кој не е добран. Ова е статуа, ама не знам чива. Ке напишам сега. Како да се вика? Како да се вика? Голем љубак. Малку ми лага, не знам зошто. Појма немам да ви кажам за тоа. Значи, ова е малку интересно го правих овдека. Овдека заборавам. Ова е, знаете, недоизграден мост, кој е до аеродрома. Знаете, за да не се изградено. Ще да съм пресна. Ще се прави. Малко да е по-интересно. Значи, това е моят град. Това е моята куча. Библиотека. Чакай, не чакай. Това е моята куча. Ова е библиотека, ова, ова беше продавница за блокови, ова е како автобуска станица, железничка станица, ова е мост, болничка, црква, мини хотел, базен, лабораторија. Имаме посебно видео за лабораторијата, затоа што е искрено убава. Внапред, ова е мало игралиште, затоа што овде како ќе биде школа, кој не е изградено. Се надевам некој од децата сакале да се запали.
Kill team in a survival. Mám tam nešto. Не знам само защо ми лага. Имам батерия. Може това е. Я спочна на каналов, па не знам защо, ама аз снимам видео на телефон и сега когато имам можности да снимам и на компютър и блокчиня всекако. Диво се много работи. А, ето така, добро. Ова е моето мало кучерче, значи това е го знам. Някои работи. Пълно добро. Ова ви кажа, моето кучерце. Мам мало бахто. Ще го подавам. Подесна. Чекайте малко. Како дома съм елен, че ми всякога штука. Овде като земята да се разделила на два дела. Чудно е малко. Тука. Гледате. Гледате какво. Се надевам дека ви се допадна нова видео. Тоа е тоа. Па... се видиме во наредното видео. Едно да е кратко, ама ќе ме е колуќи.